На вториот ден од протестот на товарните превозници се придружуваат и автобуските превозници, кои своите автобуси ќе ги паркираат заедно со камионите на граничните премини, потврдуваат од Асоцијацијата на автобуски превозници за Канал 5. Претседателот на асоцијацијата, Горан Трковски, алармира дека од новите правила за престој во Шенген зоната постои опасност целосно да се затворат голем број на автобуски линии од Македонија кон Европа, кои на годишно ниво превезуваат илјадници патници. Замислете вие сега една линија ние од Македонија која би тргнала према Германија, ни се потребни четири возачи. А престојот го евидентираат они, без разлика дали сме 2 часа или 15 часа, им го рачунаат како еден ден престој. И тука ги трошат деновите, а се ни се постара генерација возачите, замислете сега ние да ги исполнат тие 90 дена, по 180 дена, што ние имаме со другите 90 дена? Значи, може да се деси да имаме скроз затварање на линиите, едноставно да не можеме да ги експлоатираме, да не можеме да превеземе патници како од Македонија према крајна дестинација во Европа, така и од Европа на најдобра варијанта или најдобра опција за нас, превозниците, односно за возачите, да можеме да функционираме, е да добијат виза или да ги зголемат деновите во една календарска година, да кажеме. Ако сега имаме 90, треба да зголемат од 200 дена па нагоре. Трковски потенцира дека освен по автобускиот превоз, новите правила ќе удрат и по туризмот во државава и регионот, со оглед на европските туристички групи кои одат на автобуски тури по Балканот. Премиерот Мицкоски вели дека за овој проблем од владата го вклучиле алармот во Брисел уште во септември, а сега очекува проблемот да се реши и најави телефонски разговор со претседателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Очекувам, барем од тоа што е последна најава, да ова се реши. Европската унија си има Шенген механизам и таа се држи до Шенген механизмот. Ние сега бараме варијанта како да излеземе во пресрет на транспортерите. Протестот на товарните превозници од Македонија, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Турција започна вчера со целосна блокада на транспортните терминали на граничните премини. Од Асоцијацијата на превозните трговски друштва, Макам Транс, посочија дека новите правила за броење денови од престојот во Шенген зоната ќе имаат сериозни последици врз македонската и регионална економија. Дополнително, тие се на ставот дека со ова ЕУ го дискриминира патниот превоз, бидејќи бродските, железнички и авиопревозници со постоечка регулатива веќе се иземени од новите правила.